Në prag të zgjedhjeve presidenciale dhe fushatës e cila duhet të nisë së shpejti, sonte në studio do të flasim bashkë me komunikologun Bojan Kordalov. Do përdoj të ftoj valsat. Faleminderit se po kanat. Dali se krijuar çështot edhe ka veçi poçna kampanja ta kaj kandidatit za presidentin. Po kampanja ta poçna ka kujseko është naglo, ne očekuvano, jako do včera rečisi ne veš izvesno koji se finalni te listi, i to da, dobro je što poçna, da se nadevame na dobra i fair trka. Дали се очекува добра кампања да има од со оглед на фактот како се одвива сега работите, реакциите по социјалните мрежи, па се до манипулациите кои почнаа од собирање на потписи, па објавување на слики групи по групи по секој град и која кампања не очекува? Па, за жал, во континуитет не сме сведоци на најфер кампањи, туку напротив сме сведоци на црна кампања многу често која што покажува дека секоја партија за себе мисли дека е најдобрата, а спротивно за противникот мисли дека е најлошата опција. Проблемот е што секоја година граѓаните се чувствуваат дека се во многу поголема криза на живеење, економска, социјална, како растат цените, проблемите кои што се екзистенционална природа, и сето тоа форсирање на собирање на различни потписи, на притисоци, на политика, за жал мислам дека не им влијае директно. Мислам дека партиите и граѓаните живеат во два различни света и тоа е нешто кое што подитно мора да се промени ако сакаме да направиме некакво влијание. Денеска и на сите анкети, и на сите прашања кои ги прашуваме граѓаните што се најголемите проблеми и стравови, тоа се стравот од раст на цени, како ќе се платат сметки, како ќе се преживе, че едноставно дури и председателските кандидати, иако немаат надлежност, мора да го разберат и мора да се фокусираат на една скромност, на една реална кампања која што ги слуша граѓаните, ги гледа нивните потреби, а многу помалку на оној театар на кој што сме навикнати да цени наназад, покажувајќи кој е помоќен, кој е посилен. А граѓаните се најмоќни, а граѓаните бараат решение. Дали не очекува период каде ќе имаме секој дневни анкети, кој председател е подобар кандидат за председател, кој е понапред, кој е поназад, а тука флуктуираат и политичките партии, денови ги гледаме од секоја страна. Да. Исто така повторно за жал навикнавме на тоа дека пред избори се случуваат огромен број анкети. Знаете како имаше еден период кога во Македонија не можеше ни дуел да се види, поденаш дојде период во кој што дуел имаше секој ден, анкети има секој ден и едноставно се губи впечатокот и се губи влијанието и на анкетите и на дуелите. Мислам дека и мој совет, што директно секојаш го давам до кандидатите и нивните тимови, е да се фокусираат на својата програма, на реални решенија, и да се фокусираат на оно што се нарекува адресирање на проблемите на граѓаните, потребите. Се друго, е видено многу пати до сега, многу децени, многу избори наназад, колку и да не сакаат да прифатат, не влие на промена на оно што граѓаните го имаат како став. За кого решите да гласат, за кого не решите да гласат или да останат дома. Единствено што може да ги промени е ако навистина почувствуваат дека некој од кандидатите и кандидатките навистина се грижи, нешто менува и се труди да покаже еден нов пристап кон луѓето. Дали пред да збориме за програмата на кандидатите, дали може да очекуваме во етнички линии да има фрлење на топка од двата страни, бидејќи знаеме кандидатите кои се и тоа може и не може да биде толку неочекувано? Така е. Има една добра и една не толку добра вест. Добрата вест е што за разлика од децени и наназад, многу помалку сведочиме на големи искри на етнички теми и тоа е добро. Меѓутоа, за жал, и во 2024 година, како општество не сме имуни, но на што се нарекува меѓуетнички тензии и дневно политички препокување на таа тема. И тоа е многу лошо. И повторно политичарите се во расчекор со граѓаните. Што значи тоа? Ако ние се завртиме и го видиме пописот, или ги видиме реално демографските карактеристики, нас граѓаните ни се селат, дали се македонци, албанци, турци, да не е редам сите етнички заедници, имаме проблем. Затоа што, навистина, проблемот се нарекува тоа дека се потешко сметаат граѓаните дека се живе и се повеќе иднината ја бараат во западните земји. И сега вие во една таква ситуација, ако не разберете дека кавгите и препокувањата на етничка основа не носат ништо добро, туку напротив само уште толку ги разочаруваат луѓето и прават недоверба во државата, во институциите, не знам што може да ги разубеди. Така што, за жал, таа е не толку добрата вест, што очекувам и овие избори, меѓу етничките теми да се користат на дневно политички препокувања, но искрено се надевам дека многу брзо ќе дојде за нас времето кога ќе почнеме да се делиме на идеологии,
на проекти, на предлози, а не на етнички припадности, религиски и нешто слично. Тие етничките теми, дали ќе се вметат од политичките партии, што веќе почна да се мешат, или од самите кандидати, кои ги гледаме, во политичка демографија не се баш случајни? Па, ако имаме ние кандидати кои што не го препознаваат мултиетничкото општество и граѓанското општество, нормално да очекуваме дека таквиот наратив, таквата комуникација ќе пренесат и на изборите. Од друга страна, дел од партиите, мислам дека ги научија лекциите, дека на мултиетнички или меѓуетнички искричања и конфликти не се добиваат поени, дека колку и да тоа личи опортуно или личи дека може донесе, тоа на крај се сведува на поголем проблем од колку решение. И на крајот на риштата утре во владата, не само во супрен, не само кај председател, во влада треба да се седне и да се прави коалиција. И на партиите, ми тоа преце на граѓаните им е преку глава, во политичката кампања арената да биде и дозволено секакви зборови, а утре да се седне заедно и се да се покажува дека тоа не важи да се соработува. Значи, едноставно од старт треба да разбереме дека разликите мора да бидат на концепти, на проекти, а не на нешто што во западните земји, каде што не се селат луѓето, одамна е минато. Значи, ние вакви теми кои што дел од партиите и од кандидатите ги презентираат, мораме да ги напуштиме во интерес на државата. Мора да зборуваме малце за говорот на кандидатите и тоа политичката определба на секој од нив, например, Ванковска оди со тоа што нема да признава преспански договор, договор за добрососедство со Бугарија, очленување од НАТО, престанок на преговорите со Европска Унија. Од друга страна имаш друг кандидат, особено кај албанскиот блок, што не игра за такви вредности. Дали ова ќе влијае кај граѓаните да бидат распределени уште повеќе? И дали треба Државната изборна комисија во ова насока да превземе мерки за да не се злоупотребува тоа што е уставно и тоа што треба според изборниот законник да биде као кампања искрсена? Мислам дека Државната изборна комисија нема надлежност да прави такви работи и тоа е важечкото законодавство. Знаете како, 33 години имало различни ветувања. И мислам дека тврдам, не само што мислам дека граѓаните се многу зрели да препознаат што е реално, што не. Сме слушале националистички пароли, сме слушале милиарди евра ветувања, сме слушале дека ќе се поништува, ќе се враќа назад. Секои избори кога завршуваат, на крај доаѓаме до реалноста. А реалноста е дека се што е направено мора да се почитува. Во овој контекст, во конгрес на преспанскиот договор, јас често давам еден пример и сакам да го дадам особено тука. Актуелниот премиер на Грција, Мицотакис, не беше поборник за преспанскиот договор, кога беше во опозиција. Меѓутоа, пред изборите, пред да се гласа, кога го прашаа што ќе направи ако дојде на власт со преспанскиот договор, тој каже, јас останувам на тоа дека не се сложувам, меѓутоа, ние сме сериозна држава, која што ќе продолжи да го почитува и да го исполнува тој договор. Мислам дека таа европска пракса е потребна и во Македонија и секаде, заради тоа што најлесно вие да ветите она што луѓето сакаат да го слушнат. Но дали е тоа реално? Дали тоа носи поени е сосема друго прашање. Од друга страна, легитимно е да ветите и да кажете што сакате, меѓутоа мора да стоите за тоа и да знаете кои се и придобивките, и последиците, ако во некоја мера отидете каде што граѓаните не сакаат да одите. И на крајот, во делот на европската интеграција, единствената тема која што ги спојува сите граѓани, независно од етникум, независно од вера, независно од политика, во помал или поголема мера тоа е членството во Европската Унија и очекувањата дека ќе воведеме многу посериозни стандарди во здравството, во образованието, во екологијата, дека ќе живееме подобро и ќе имаме реални стандарди. И пак ќе кажам, каде ни се селат нас 100.000 луѓе изминативе години? На Запад, во Европската Унија и во САД. Ако тоа не е порака каде сакаат граѓаните да се движи државата, мислам дека појасна порака нема. Предлогот за избор на председателот на државата во собрание, дали може да ги разјасни или да ги раздели или да ги приближи ставовите на кандидатите од двата политички блока? Особено фактот што ни еден кандидат од македонскиот политички блок не поддржа ваков предлог, даден од страна на ДУИ и Алијанса. Мислам дека сите предлози кои што познаваат демократска пракса, ово е еден од тие, се вредни за разгледување и за дебата. Во дел од европските земји,
кај што имаат развиена демократија, ние гледаме избор на шефови на државите во парламентот и тоа нити ја подкопува, напротив, во тие системи ја јакне демократијата. Во други земји гледаме непосредно бирање. И јас се уште не можам да се изначудам зошто не прифаќаме различни концепти и мислење. Но ова не е првото. Јас ке ве вратам малку наназад, идејата за отворени листи, идејата за една изборна единица. Не велам дека се добри или лоши. Тие се постојано разгледувани и дочекувани на остар нож. Нема потреба да ги разгледаме сите демократски концепти, сите концепти што ги познава. Што ги познава демократската и западната пракса и да видиме што е подобро. Секако дека кај нас само се чека повод за различно мислење и за да може да се направи некаков конфликт или несогласување, со желба да се добијат политички поени. Но, повторно кажем, зрели држави разговараат, разгледуваат сценарија, бараат компромиси, гледаат што е од интерес на граѓаните. Така што, повторно, се е легитимно се каже, меѓутоа, не е убаво да се отфрлаат ниту еден предлог кој што може да донесе одредени промени. До изборот на председателот на државата, не зборувам за парламентарни избори, дали може да гледаме пак такво однесување, например, од страна на техничкиот премиер Талат Џафери, како што ја беше во Тетово? Можеме да гледаме различни... И колку ќе влијае во кампањата, секако? Че ние можеме да гледаме различни однесувања, меѓутоа, мислам дека политичарите, генерал, не зборувам само за премиерот Џафери или за претходните премиери и така натаму, мислам дека сите политички партии малце ги подценуваат граѓаните. И мислам дека уште е време во кога со некои активности ќе успеете да придобиете политички поени. Не знам како да објаснам, а граѓаните многу подобро секој од нас тоа го чувствува дека навистина стравот денеска е дали ќе можат да се купат основните намирници кај огромен дел од граѓаните. 500 до 700 000 луѓе, тоа се официјални статистики, меѓутоа тоа се луѓе. Живи луѓе, наши сограѓани живеат под прагот или на прагот на сиромаштијата. Однесувањето, дали како што го видовме од премиерот Џафери, дали како што сме го видели од сите премиери претходно, покажувањето на кое каде нема да донесе политички поени. Само носењето на решенија на системски закони, на системски мерки, може да ги промени гласачите во нивното размислување и да ми ја врати довербата и во институциите, и во политичките партии, и во процесотни избори. Апелирам комуникацијата во секое поле да биде реална, да биде човечна, да биде базирана на аргументи и ставови. Навистина, секој човек знае да процени за што се залага, што е позитивно, што е негативно. Вашата гледна точка и ваш коментар во врска со злоупотреба на децата во кампањата, гледавме исто така Талат Џафери во посета во Липково, кампања со дете. Не станува збор за мој став, тоа се законски одредби кои што забрануваат на било кој политичари во било кој дел од кампањата, а вклучување на деца во кампањата. Така што тука мислам дека треба да се консултираат убаво законите и да се види да ако е нешто прекршено, што треба да се направи, никако не се дозволи прекршување на било кој закон. Особено не деца во политика. Ви благодарам за ваше време. Благодарам и на вас.